Изгласани одлуките за вредноста на бодот за пресметка на бруто плата за административни службеници во Водовод и Нискоградба. Советниците дадоа зелено светло за планот и програмата за контрола на популацијата на бездомни кучиња на територијата на општина Охрид. Приведени поранешниот директор и двајца вработени. Клиниката за онкологија функционира без проблеми, уверуваат Клисарова и Матоши. Фудбалерите на Охрид утре ќе одиграат пријателски натпревар со Тетекс во рамки на зимскиот подготвителен период. Времето утре сончево со температура до 7 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.